За само 5 месеци од приватното здравствено осигурување биле исплатени над 5,3 милиони евра, што е зголемување од 28,5% во однос на истиот период лани, покажуваат податоците кои осигурителните компании ги доставуваат до Агенцијата за супервизија на осигурување. По приватното здравствено осигурување најголема исплата на штети има за каско осигурани возила. За 5 месеци од пријавени штети наплатиле 4,9 милиони евра. И тоа е за 26% повеќе од претходната година. Вкупно, од првите 5 месеци годинава 11 осигурителни компании за на животни осигурувања исплатиле над 58.400 штети на осигуреници. Процентуално највисок раст на исплатени средства за штети покриени со осигурување има кај патничкото осигурување за првите 5 месеци. Осигурителите за изгубен багаж, медицински трошоци при патување во странство и други штети покриени со тоа осигурување исплатиле 700.000 евра, што е за 40% повеќе од истиот период лани.